До 40% од набавените машини и алати ќе кофинансира Министерството за економија и труд за поддршка на занаетчиите и малите и средни претпријатија. Право на учество имаат микро, мали и средни претпријатија со мнозински домашен капитал, како и занаетчии регистрирани согласно законските прописи. Нашата цел е јасна: да им помогнеме на домашните компании полесно да инвестираат, да го модернизираат производството, да ја зголемат продуктивноста и да создадат подобри услови за работа и развој. За првиот јавен повик одвоени се 2 милиони денари. Првиот јавен повик се однесува на надоместување на дел од трошоците на воведување, имплементација и сертификација на стандарди на преработувачката индустрија, со вкупен буџет од 2 милиони денари. Ќе се кофинансираат 70% од трошоците од максимум 200.000 денари по компанија. По ова ќе бидат објавени два јавни повици како дел од програмата за поддршка на преработувачката индустрија и општествена одговорност за 2026 година. Покрај оваа мерка, Министерството за економија и труд во наредниот период ќе објави и два значајни повици во рамки на програмата за поддршка на преработувачката индустрија и општествената одговорност во 2026 година.